Почитувани, поминаа цели 8 дена од објавата дека премиерот на државата дезертирал и одбил да учествува во одбрана на државата во 2001 година. Со тоа што пред регрутната комисија поднесол документ дека е трајно неспособен, премиерот Ковачевски и ги избегнал законските обврски кон државата на чие чело е во моментов. Нејасно е како на Ковачевски се уште не му е покрената постапка за утврдување на деловната способност од страна на судот во вонпарнична постапка според членовите 34, 35, 36 и 37, како и поведување на постапка за издавање, односно одземање на безбедносниот сертификат за пристап до државни тајни, кој што според член 38 од Законот за класифицирани информации и член 4, точка 11 и 13 од Уредбата за безбедност на лица корисници на класифицирани информации не може да се издаде на лица кои немаат деловна способност и имаат здравствени проблеми. Ковачевски одбил да ја брани државата во 2001 година и најпрви ни лаеше македонската јавност дека бил на школување, а цела јавност виде дека се правел трајно неспособен. Македонија се наоѓа во тешка криза, а дека со Ковачевски ќе продолжи да тони и дека истиот нема ниту способност, ниту интерес да работи во интерес на граѓаните, доказ е дека тој лажел пред надлежните институции и избегал тогаш кога бил најпотребен. Во нормална држава, досега премиерот дезертер ќе беше повикан на одговорност и од своите сопартици за да потврди дали лажел дека е трајно неспособен или пак навистина е трајно неспособен. Тоа говори на какво дно е симната антимакедонската СДС. Ви благодарам, повелете со прашања. Почитувам, пристигна прашање до пресцентарот на ВМРО-ДПМНЕ во однос на коментар за обраќањето на Димитар Ковачевски во Обединетите нации. Вчерашното обраќање на премиерот дезертер на 77-то генерално собрание на Обединетите нации во најмала рака го цениме како скандалозно. Премиер кој што се срами да каже од каде доаѓа, кој е, и да не ја спомене ниту еднаш, да не го спомене ниту еднаш името на својата држава Македонија, а 14 пати да го спомене името Северна, при тоа да не го спомене ниту еднаш зборот македонски и македонци, ниту една друга заедница во Република Македонија, мислиме дека е скандалозно. И истиот овој премиер дезертер и должи објаснување на македонската јавност. Благодарам. Благодарам и на вас.